Временскиот период од раѓањето до смртта го нарекуваме за живот. Меѓутоа живот живеат и бесмртниците, кои исто така се раѓаат, творат, градат собствена историја. Градат животни вредности кои никогаш не умираат. Вечноста произлегува токму од тука. Да не подлегне на временската агонија која често е сурова и немилосрдна. Да ги надживее најтешките моменти, кои често наидуваат изненадно, да ги санира последиците и да оформи почврста подлога за наредните напредувања, или може би падови. Примерот за бесмртност на македонското село ќе биде тема за оваа сторија, а ќе ја следиме низ животната призма од селото Арбиново. Само како да ја започнеме? Дали со песните на Траан Петрески, на Илија Филиповски, или може би со отпеаните песни на Кирил Мицковски? Дали да започнеме со премрежињата, како што е најдолгиот пат, или со сознанијата за поседување на непроценливи вредности, врзани за македонската традиција? Дали да ја отдадеме тајната на вечноста? За секој случај, да кинисаме редоследно. Гласовитите песни на сонливите петли ја пара мрежата од тишина, што го обвила селото во ноќта, им ги зема благите соништа на утринските млекарки, носејќи ги далеку во полјаната, некаде кај овчарските трла и со лавежот на кучињата исчезнуваа. Отргнатите свежи иглички од густата утринска магла, припиени за румените образи, им подарува свежина и направија пат по кој поминаа млекарките во утрината. А кога се враќаа, црвените фустани на млекарките зрачаа руменила, а белите тулбени бела белина пред самото раѓање на денот.
Големо било некогашното село Харбино или Врбино, сместено во подножието на ридот Клепалец во местноста Гушец, 30 на километри северно од Охрид. Големите епидемии наречени чума најпрви го преполовуваат Битола во 1740 година. Го десеткува Солун, во кој дневно умирале дури по 300 души, за да го докрајчи Харбиново до 1792 година, оставајќи недопрени од злото само три фамилии кои подоцна оформуваат живеалишта на денешната локација од селото Харбиново. Благодарение на благопријатната клима и поволните хидрографски карактеристики, Харбино се развива и напредува во сите сфери од обштествениот живот. Стопанството, како што е за најчиството, земјоделието и сточарството, културата, образованието, духовноста. Времето од постилендентското востание се покажува уште еднаш како кобно по судбината на тогашното село Харбино, кое било оплачкано и изгорено до темел. Токму тогаш и тука, осудени се 164 души на 101 година затвор, истиот момент се поведени на патот на неизвестноста према кобниот затвор во Диарбекир. Почетокот на 19. век уште еднаш се покажува како кобен за Харбино, кога за време на Балканската војна во 1913 година се случиле големи битки помеѓу српската и бугарската војска на ридовите Присој и Воден, кои се протегаат веднаш на целото. Времето за нов напредок Харбино го користи помеѓу двете светски војни, кога на повидок било осовременувањето на комуникациите со изградба на железничкиот и патниот правец со Охрид-Кичево, со заживување на писменоста, збогатувањето на духовниот живот, со развивање на занаечиството. Тоа е времето кога сега веќе Харбиново имаше можност да ја гради собствената интелигенција, да твори и овековечи вредности кои повеќето и денес се недопирливи. Идејата за индустриализација на градовите во поствоениот период уште еднаш се наметна како неминовен пустош за македонското село. Истата судбина му припаѓа и на Харбиново, но за среќа овој пат во облик на миграција низ која не само што ќе бидат зачувани традиционалните вредности, туку ќе се вложува во нови. Забелешката дека донаторската вредност за возобновување на храмот Свети Атанасије во 1922 година е изразена во американски долари. Податок кој зборува дека родниот крај никогаш не може да се заборави и покрај талкањето по белосветските патишта
на делот жителите на селото. Впрочем, се покажува корисно присуството на Рбинци и за белиот свет. Како поинако Америка ќе ја добиеше првата жена пилот Митра Танеска, како Блискиот Исток ќе знаеше за Македонија, ако не преку дипломатот и почитувач на пишаниот збор Трајан Петровски, како принцезата Рани Атика и принцот Газанфер ќе добиеја имот во Арбиново, ако тоа не го направија Арбинци, како ќе произлезеше најголемиот етномузеј во регионот, ако тоа не го направија арбински познавачи на традицијата и безброј други како. Доколку арбинскиот човек не се покажеше во светлото на бистриот планинец со зачувани особини на чесност, достоинствост, снаодливост, горделивост, гостолюбивост, трудолюбивост, вредност и умешност. Тие најавуваше подолго време дека ќе дојде принцот со принцезата кај нас. И размислува што ја да дадам прилог во тоа. Основен протокол кој што предвидува посета на историски места, во разговор со мои пријатели, дојдено со знание дека најво би било да јас, с обзирам дека има овде во село, кај што сме сега со вас, во Арбиново, место, и ова куќа што гледате, потек наследство од моите родители, да делот ова имање го посвета, ги дадам на принцот и принцезата во знак на почит за тоа што тие пред 2300 години се смета за македонци. Ако се смета за македонци, потекло им е тука, ако е тука, значи ова место е нивно. И ние го наследуваме нашите родители од дедовците. И во знак на почит сакам да им поклонам делот, мојот имот кој што јас наследувам. И тоа беше причината да се повеќе сврзам со ними. А основно беше тоа што со поклонот на местото, кој што ќе го поклонам, тие ќе стекнат државјанство на Република Македонија, ќе станат државјани на Република Македонија, со обзир дека имаат собствен имот. А тоа се случи во моето родно село Арбиново, каже што денеска се наоѓа. Па тие дали ќе дојдат или не ќе дојдат, јас не знам, али знам дека тие има собствен имот и тие сигурно ќе дојдат, така и кажаа. Особено ме радува тоа што беа тие не само овој мој мал гест, тие беа одлично причекани во Македонија и од други институции и граѓани. И принцот изјави, барем ја додека ја бев таму присутен во Охрид на средбата со ними, дека оние во душеве не се надевал дека вака ќе го пречекат и дека вака изгледа таа древна Македонија како што ја замислувал. И рече незванично дека што се врати назад, а он е одговорен за тоа. Нас, нивниот совет ќе даде предлог да тоа нивната автономна област Хунзите, да се вика Хунзи Македонија, да знаат дека стварно постои Македонија. И затоа и мојата цел е да созда не само тие, него и цел свет дека Македонија постои и ќе постои. И тоа беше целта да вака символично моето родно место да го афирмирам.
Трајан Петровски, поет, раскажувач, романсиер, публицист, преведувач, полемичар. Основното образование го завршил во родното место, а полна гимназија во Охрид. Дипломирал на правниот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Бил председател на Советот на Струшките вечери на поезијата, член на Сојузот на новинарите на Југославија, член на Сојузот на литературните преведувачи на Македонија, член на Македонскиот пен центар, на Друштвото на писателите на Македонија од 1965 година и председател на Друштвото на писателите на Македонија. Тој е дипломат со долгогодишна кариера. Заземал одговорни должности. Од 1980 до 1984 бил советник и вршител на работите во амбасадата на СФРЈ во Кајро, амбасадор на СФРЈ и на Република Македонија во Република Турција два мандата, потоа во Кралството Саудиска Арабија, Обединетите Арапски Емирати и Централоазиските туркофонски држави Азербејджан, Узбекистан, Киргистан и Казахстан. Прв македонски амбасадор по независноста на Македонија, извршил бројни дипломатски активности и во други држави на просторот од Блискиот Исток и Азија. Моето творештво е главно и првенствено поврзано пред се со родното место, со родниот крај, со Арбиново се разбира и со родната Дебрца. И во тој контекст и пошироко, бидејќи Дебрца гравитира кон Охрид, а моето образование до средно образование до факултетот го заврши во Охрид, се разбира моето творештво е поврзано, се разбира и со Охрид на некој начин. Јас обработувам главно судбински теми, од особено историско значење, социјални мотиви и така натаму. Моја главна преокупација во првите години од моето творештво беше распадот на македонското село, јас тоа болно го доживував и во најголем дел тоа е обработено во моите прозни дела и се разбира и во поезијата. Моите книжевни почетоци датираат некаде од 53-та, 54-та година, која почнав да објавувам поезија во тогашните списанија. Првите 2-3 години објавував детски песни, а потоа од 54-та, 55-та почнав да објавувам современа поезија во тогашните вестници списанија како Млад борец, Млада литература и некои други. И подоцна со доаѓањето на факултет се разбира мојата активност на книжевен план се продолжи и во 64-та година ја објави првата збирка поезија во издавачката куќа Култура. Јас би истакнал дека за мојата биографија е особено важно покрај творештвото и мојот работен ангажман. Мојот работен ангажман, како што спомнавте, е дипломатијата. Јас сум главно дипломат од кариера, односно професионален дипломат. И мојот работен век главно е поврзан со дипломатската служба. Во дипломатска служба поминав околу 30 години, цели 3 децении. И ја имав таа среќа, се разбира, да ја исполнувам таа дипломатска мисија во мощни интересни подрачја, во интересни земји, каде што исто така се развивале уште во минатото, многу одамна, најпознатите цивилизации, древни цивилизации. Една од тие цивилизации, која што, по моје мислење, редко може да најде споредба, е египетската фараонска цивилизација. Јас имав таа среќа да престојувам во Египет 4 години и се разбира покрај дипломатската актива да проучувам и да истражувам материјали за моето книжевно творештво и на некој начин тоа го валоризирав преку поезијата и преку романите кои што и записите кои што ги објави после тоа. И се разбира, континуитетот продолжи со мојата дипломатска мисија на подрачјето на просторот на Азија, поточно во Турција и преку Турција на Блискиот Исток, Саудиска Арабија и туркофонските држави и пошироко целиот тој простор. Во врска со тоа што спомнавте какви се тие допирни точки така натаму со нашите простори, со нашата цивилизација, можам да кажам дека има покрај различностите, има и многу допирни точки, многу сличности. Гледано од историски аспект, прво,
може накусо да се каже дека македонската историја пошироко е позната и на целиот азиски простор заради Александар Македонски и неговите воинствени походи до Азија. Јас допирав до тие простори, докаде што достигнала таа тогашна цивилизација од овие простори. И исто така и во Египет, например, најдов многу сличности со нашиот народ, со нашата култура и така натаму, кои што се огледат и во традициите, и во обичаите, и во многу други работи, дури и во јазикот, а тоа е резултат на проникнувањето на цивилизациите, бидејќи сите тие простори некој начин во одреден период неколку векови биле и во рамките на Отоманската империја, дури во јазикот се среќаваат и во арапскиот јазик, има одредени влијанија од други простори, а исто така и во нашиот јазик има покрај турцизми, арабизми и некои други зборови кои што се разбира не се малку. И во секоја смисла, независно од тоа каде и да бев, јас правев одредени истражувања. Например, во врска со македонската историја, интересно да се спомене дека во 903 година пред Востанијето овде се случил еден голем настан, по кој што уследи судењето на учесниците во илиндскиот период во комитството. Во тоа било во март 903 година, неколку месеци пред Востанијето, се случи еден настан во Арбиново со војводата Дејан Мицковски од Лактиње, заради што потоа луѓето се собрани од целиот регион и се осудени на 101 година, како што е познато, и одведени во Диарбекир. Јас патував неколку пати во Диарбекир, ја имав таа привилегија бидејќи бев амбасадор на во таа држава, и благодарение на гостопринството што го уживав кај турскиот народ, кај турските официјални органи, јас успеав да допрам до разни материјали кои што на некој начин ги обработив и во моите записи, и во моите прозни дела. Така што тие мотиви по кои што сум трагал во тие простори и она што сум го носел во мене од детството тука, од младоста, на некој начин се проникнувало. Нашата историја е богата и нашата историја има многу вековна традиција, се разбира. Таа треба се поврзи и со минатото, и периодот пред Христа и периодот по Христа. Ние имаме со што да се гордееме. Македонија во светот, генерално, посебно во овие земји каде што јас престојував, е многу позната. По својата култура, тоа е благодарение на напорите што сме ги вложувале во годините по Втората светска војна, да се презентираме надвор од светот на културен план, и тоа остави значајни траги. И можам да кажам дека независно од тоа што таа пропаганда се уште не е на она ниво на кое што треба да биде во однос на афирмацијата на она што представува историја, култура и така натаму, за Македонија се знае, гледано од историски аспект, многу. Меѓутоа, современите процеси кои што се случуваат, за жал, различно се толкуваат, се разбира. Кај нас, за нас во светот постојат симпатии во однос на афирмацијата на Република Македонија и нејзината екзистенција како самостојна држава. Во тоа се увериме во периодот на распадот на Југославија, кога голем број на држави ја призна Македонија под уставното име. Јас ја имав таа среќа да работам во тој пресуден, преломен период од тие 10 години од минатиот век, но токму кога се случуваат тие процеси и на просторот на поранешна Југославија, и во Европа, и во целина, гледано во светот, со распадот на комунизмот и слично, и во тој период работевме мощно ангажирано на афирмацијата на Македонија како независна држава, бидејќи тој процес беше неминовен. И јас можам да изразам само задоволство што само во тој мој период, мој мандат како амбасадор, успеав да воспоставам дипломатски односи, да потпишам протоколи поточно со околу 20 земји под уставното име.
Што се однесува до спорот со Грција, тоа е сосема неразумен спор, спор кој што е наложен, наметнат. Мојот став би бил дека промената на уставното име, на името на било која држава е еден абсурд кој што не би требало во никој случај да се дозволи. Познато е како се случи таа работа и по моје мислење единствено праведно решение во ваков случај, бидејќи спорот е наложен и штом веќе постојат преговори, мора да постојат и некакви отстапки, некакви решенија, ако сакаме да дојде до решение. А свето знаете дека повеќе зависи од волјата на големите, на посилните држави. Грција е членка на меѓународната заедница, односно на Европската унија и на НАТО и се разбира незините интереси не може да бидат жртвувани за сметка на Македонија. Единствено разумно и прифатливо решение според моите критериуми е двојната формула, она што беше кажано уште од почетокот, Македонија да си го задржи уставното име, во никој случај да не отстапи од својот национален идентитет во поширок контекст, а во однос на Грција да се примени друга формула, односно да не именува она како што она ќе одбере. Тоа би било единствено решение, јас друго решение не гледам. Денес, селото Арбиново е скромно со жители кои постојано преку целата година живеат народниот праг. Среќната околност, добар дел од нив да живеат во блиските градови, пристојните сообраќајни комуникацијски врски, како и носталгичниот однос према родниот крај, не само што ги наведе арбинци да ги одржуваат своите домови, туку тие често и го посетуваат. Посетата особено е изразена за време на празниците, кои по правилото на традиционалното чествување посетите се збогатени. Оджаците зачадуваат во секој дом за Атанасовден во знак на почест на нивниот животен чувар, светецот Атанасије Велики Александриски. Главното собиралиште е во селскиот храм, кој е посветен на Свети Атанасије. Секогаш на денот 31 јануари се служи црковен ручек, се разменуваат мислења, се кројат планови за одржување на храмот, се почитуваат традиционалните обичаи кои безмалку веднаш се вселуваат во меморијата кај најмладите. Денот на Свети Атанасије понекогаш знае да биде снежен и студен. Во споредба со денот на посетата на нашата работна екипа, кога сончеливиот ден наметна чувство на пролет. Единствено, наредната година, како да немаа среќа со времето гајдаджијата Танаско Најдиски и снимателот Илија Ѓорески, времето не им пречеше само на арбинци. Денешниот патронен празник на нашето село Арбиново Свети Атанасија архиепископ Александриски, од кој знамја се слави уште, од кој е самото село оформено. Овде ова село Арбиново постојат уште од
турските завојувања од 15-тиот век уште, и тогаш биле 23 кути во село наше овде. И првото име му било Арбино, со апостроф, не Арбинова. Арбинова е, веројатно, јас предпоставувам така, поради после поделбата во Балканските војни, пошто овај дел падна под Србија, од ги го имам прво чуено тие возоводите, кога одеа со возот Кичево, Охрид и обратно, кој ќе стигне до станицата тога, и полесно му се изговараше место Арбинова, Арбинова. И од тога сам предпоставувам дека тоа му е тога ставено. Се празнуваше празников два дена. Денеска ордија дават овде, бивне наручек тука, и после то имаше овде во село Гајдаджи. Вториот ден, после, беше ден за секоја фамилија да ги примет гостите. На денешен ден гости не ни идеа нас. Денеска тие си идеа в црква и си одеа. А пак утре са бајле идеа, и некој пак останува, од вечерва ќе останеа да спијат за утре. И дури утре во 2 сато поплан не ги пуштаме да си одат. Ако немаше вториот ден. И завршуваше прославата дури на утрешниот ден после 2 сато, кога ќе ги спрате, кога ќе заминеа. Кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен, дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги прощаваме на нашите должници. Не не воведи во искушение, но избави ни од лукавиот, зашто е Твое царството, силата и славата, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. За Богогодини, да светија да насија, весели и радости да видиме и да се дочекаме идната година. Амин. Ево една крпа со шамиши. Две. Две шамишина и крпа. Дава некој нешто. Дава некој. До денари му помитре. Ево, денеска беше Свети Атанасија, патронен празник на село Арбиново. Свети Атанасија ние нас во Арбиново најголем празник. Преце денеска ние имаме активности каде што во чест на празникот на Свети Атанасија. Имаме визити по имињата, се славет имења Танаско, Танаска, Тања, Тане. И така да ова е многу голем и богат празник Свети Атанасија во случајов. Денеска ние празников го објавивме она како што треба да се обяви по сите традиции македонски и национални, како што му прилегат на македонскиот народ, односно на православниот народ, со сите приреди, гајди, други инструменти и така. Денот на Свети Атанасије не е единствениот кој ги собира арбинци на едно место. На 2 јуни залетен Свети Никола, повторно ќе бидат заедно, но овој пат со почит према древниот обичај носење крсти. Тие ќе прошетаат низ вегетативниот раскош кој го нуди поднебието, со намера колективно да се помолат пред Севишниот за богата и берикетна година. Изразувајќи ја надежта со молитвата Господе помилуј, ќе ги посетат сите места и области во селото,
за кои мислат дека придонесуваат за општата среќа на арбинци. Крстите ќе се закитат во храмот Свети Атанасије, ќе ги посетат сите вакафски места, сметајќи и на црквата Света Петка, сите извори, бунари, реки и пространото поле заедно со широките ливади и шумски површини, ама и со посета на домовите од арбинските домаќини, кога со заобиколката на последниот, крстите ќе паднат пред храмот од каде и киниса. За сето време на движење носителите на крстите, молитвата ја изразуваат низ песна, која подоцна целосно ќе ја слушнеме. Ќе ја нема само во дворниот круг на семејствата, од причина што ќе биде заменета со благослов на свештеното лице од една и користење на моментот за освежување и закрепнување од друга страна. Помилуй, Господи, помилуй, да зароси ситна роса, Господи, помилуй. Христос воскресе, смерти јо смерт опра и сошти во гробје живот дарова. Христос воскресе из мертви, смерти, јо смерт попра, и сошти во гробје живот да. Христос воскресе из мертви, смерти, јо смерт попра, и сошти во гробје живот дарова. За много години на Бога. Крсти носам, Бога молам, Господи помилуй, да дајт Господ ситна роса, Господи помилуј, ситна роса беричетна, Господи помилуј. Кај што врват чесни крсти, Господи помилуј, чесни крсти беричетни, Господи помилуј, да е чесен беричетот, Господи помилуј. Да дајд Господ дар беричет, Господи помилуј, дар беричет вино жито, Господи помилуј. Да се женат ергените, Господи помилуј. Да се мажат девојките, Господи помилуј. Да се множат ресјаните, Господи помилуј. Што ги прават обичаите, Господи помилуј. Да дајт мир и слога, Господи помилуј. Мир и слога во народот, Господи помилуј. Да дајд Господ ефтинија, Господи помилуј, кило жито за два гроша, Господи помилуј, кило вино за две аспри, Господи помилуј. Да се ранат сиромаси, Господи помилуј, сиромаси сирачиња, Господи помилуј, кој без мајка, кој без татко, Господи помилуј.
Da daj Gospod vino žito, Gospodi pomiluj. Po planini šuma treva, Gospodi pomiluj. Po polina med i mleko, Gospodi pomiluj. Po nivite žito, ječmen, Gospodi pomiluj. Po lozjeta grozje vino, Gospodi pomiluj. Da daj Gospod zimno žito, Gospodi pomiluj. Zimno žito dogredite, Gospodi pomiluj. Da daj Gospod letno žito, Gospodi pomiluj. Letno žito dostrejite, Gospodi pomiluj. Da je pa selo veselo, Gospodi pomiluj. Da daj Gospod dar beričet, Gospodi pomiluj. Krsti nosam, Boga molam, Gospodi pomiluj. Дека колективната молитва вродува плод, еве доказ. Зарем случајно мотелот Починка постана одредишна и препознатлива точка во Охридскиот регион? Зарем случајно се воздигна велелепниот храм посветен на Свети Димитрија, лоциран во непосредна близина на Починка, и тоа на место каде во периодот на комунистичката бирократија не смееш ни да се помисли на градба од духовен карактер? Зарем чедо по потекло Дарбиново не дочека да ја представи Македонија и тоа на место каде што е забранувано името Македонија, како што беше случај со младата арбиновчанка Елена Ристеска, кога во Атина на Евровизискиот фестивал ја бранеше македонската гордост. Елскиот алат, како што се древните лопати и вили, исто така се произведувале во селото. Благодарение на досетливоста на Петар Ристески, добар дел од некогашните арбински производи се сместени во собствениот етно музеј, кој е лоциран на арбинското средсело. Решив да дојдам во Арбиново, кај што сум и роден и крстен, и да обновам од дедо и од татко и мајнето куќа и свети работи, и така дојдов овде. Иначе селото е, како што гледате, ево, видиш, слабо населено немат. Кај што ја живеам сега овде, само една стара има тука, до мене друго нема ништо. Слабо некако се луѓе, се младиве. Како живее денес Арбиново, господин Јовски? Денес Арбиново живеет многу тешко. Нема народ, све е иселено. И тоа е. Млади луѓе немат, едино јас сум тука со невестата, децата идат по некој пат и така. Олеснување, не, шо, нема ништо олеснување. Тоа олеснување, тоа добро е што имаме, тоа е битно водата што ни е тука, близко. Со стока, со тие работи што живееме, тие. Па водата ја направивме пред 4 години. Имаше донација. Донација имаше, ни помогнаја доста. Мислам, се од донацијата се направи. И така. Па ја мислам дека може да се живеет, ако се врати младеж. Па може да се живеет. Јас сум Стојче Ставрески. Граѓани на село Арбиново, каде што постојано присуствувам во ова село, пред се сум иницијатор за изградба на спомен плоча на панатите борци од село Арбиново, од Илинденското повстание и народно самоидената борба. Токму овдека на ова место, јас го планирам да се изгради споменикот на тие панати борци, каде што ќе ставиме едно обележје и ќе го прокламираме нашето село Арбиново
će ovo kažem kako istorijski nastan, kada što će se izgledati istorijski te sastojbi na ova selo Arbinovo. Следејќи ја историјата на развој на селото Арбиново, како да ја откриваме формулата за вечниот и бесконечен живот, со љубовта према родниот крај, несебичноста за оставање аманет во наследство, пренесување на традиционалните обичаи на помладата генерација и вредноста за одржување на изгледот од старата архитектура, се елементите кои го чинат Арбиново безсмртно.